Притвор се бараше заради опасност од бегство и заради влијание на сведоците. Од судијата на претходна постапка одредени се мерки за претпазливост, осомничените да се јавуваат еднаш неделно во судот. И така се заврши денешното рочиште. Дали има одземање на пасош? На прво осомничениот е одредена мерка одземање на патна исправа. Вие сигурно сте задоволни, бидејќи се бараше најстрогата мерка со... Па тоа е одлука на судот, а судска одлука не се коментира. Така да не би ја коментирал јас. Што очекувате? Имаме право на жалба и ние и обвинителството, така да... Вие ќе се жалите на овие мерки? Ќе се видиме со странките, па ќе одлучиме. Сепак е престрога мерка побарано, така да сметаме дека судот најобјективно ги согледа работите и донесе валидна одлука, која мислам дека и ќе обстои после жалбата од специјалното обвинителство. Ако има воопшто жалба. Ако има. Најстрогата, бидејќи се коментира дека е пред десетина години. Па видете, за дејствија од повеќе од 10 години, значи тоа се дејствија 2001, 2002, 2003 година, така да навистина беше престрого да се определи притвор, а околу дејствијата за некои од делата сметам дека има и застарелост. Апсолутно, само да.